Невладината младинска организација Transparent Future во корелација со ЮМЦСР Велес денеска подели 20 таблети за децата без родителска грижа кои живеат во загрижувачки семејства на територијата на градот Велес, сѐ со цел обезбедување подобри услови за следење на онлајн наставата која што произлезе како примарна потреба од новонастанатата состојба предизвикана од коронавирусот. Средствата беа собрани од настанот Drive-in Cinema, кој што се одржа на 4 јули 2020 година, за првпат во државата во нашиот град. Денеска предизвика емоции на среќа и радост кај 20 дечиња и им порачаа дека не се заборавени. Овие дечиња се нашле во оваа ситуација не по своја вина, а тие сакаа и им помогнаа да излезат од неа. Единствен вистински начин да се помогне на овие деца е преку нивното образование. Исто така, Transparent Future и тимот подарија и кревет на дете од социјално загрозено семејство, со што, како што велат тие, се надеваат дека ќе му овозможат мирни ноќи. Вредеа часовите, деновите и ноќите поминати на сонце, на ветар и дожд за овој половина час. Половина час исполнет со среќа, радост и надеж, напиша тимот на Transparent Future на социјалните мрежи.